Скандал во кочанската болница, заменети бебиња од две родилки. Среќа што бебињата биле од различен пол. 30-годишната родилка од Пехчево пред три дена родила женско бебе, меѓутоа вчера дома однела машко бебе. Родителите во шок и неверување кога го расповиле бебето. Си го бараше нараквичето од детето, не го добивме. Сестрата викаше: „Ти го дадов, ти го дадов.“ Ама во бунило си, радосен си, дете ќе носиш дома. Отидовме дома, може би е таа некоја мајчински инстинкт што си бараше да си го види бројчето од детето од раката. Тоа го немаше. Дома кога ги развив јас парталчињата, дури кога видов, кога случи работата, видов дека двете парталчиња се под различни имиња. На родителите ова им е прва рожба. Тие случајот го пријавиле во полиција, а согласно прописите, денес ќе биде направена и ДНК анализа. Катастрофата можеше да биде уште поголема, да се случи што јас дома однесов машко дете. А што ако се случеше јас дома да однесев женско дете? Ова нека биде поука за сите мајки, за сите родители, да си водат грижа за своите деца и за персоналот што работи во болници, да си ја свати работата како што треба, а не само да се гледа да се дојде да соседат тие сати работни да си седат. Во кочанската болница во моментот кога се заменети бебињата имало само четири новороденчиња, две близначиња и едно машко и женско новороденче. Од болницата велат дека грешката на одговорната акушерка е од небрежност и таа ќе биде санкционирана. Болницата како болница сега, грешка од поединецот не може да ја генерализираме. За соодветната особа грешката ќе биде санкционирана сигурно. Двете родилки вчера доеле туѓи деца. Женското новороденче во прегратките на мајката во кочанската болница, но родилката која родила машко новороденче со царски рез не знае дека нејзиниот син се прошетал вчера до Пехчево. Таткото Александар емотивно изјави дека по грешка на персоналот двете новороденчиња по мајчиното млеко се веќе брат и сестра.